Транспарентна, професионална и деполитизирана администрација со современи дигитални платформи, кои на граѓаните со еден клик ќе им нудат брзи, лесни и квалитетни услуги, најави премиерот Христијан Мицковски, како дел од пакетот реформи кои владата ќе го спроведе во јавниот сектор. Нашите цели за реформа опфаќаат, под еден, дигитализација на услугите. Обезбедување што е можно повеќе услуги да бидат достапни онлајн на еден клик од граѓаните. Со тоа ќе го намалиме времето за чекање и ќе го задоволиме она кое што го очекуваат корисниците од нас. Под два, ефикасност и професионалност. Ќе се залагаме за деполитизирана администрација, каде клучни ќе бидат стручноста и посветеноста. Три, транспарентност и отчетност, зајакнување на механизмите за надзор и отчетност. Секој граѓанин има право да знае како и каде се трошат јавните пари. Четири, намалување на бирократијата. Администрацијата треба да биде партнер, а не пречка за граѓаните и бизнисите. Министерството за јавна администрација веќе презема конкретни чекори за унапредување на услугите, тврди министерот Горан Минчев. Според него, владата посветено работи во унапредување на јавните услуги кои се нудат на граѓаните. Нашите заложби за професионализација, дигитализација и зголемување на ефикасноста на јавната администрација не се само зборови на хартија, тие се конкретни чекори што ќе ги преземеме во интерес на нашите граѓани и нашата иднина во Европската Унија. Претставниците на невладиниот сектор изразија задоволство за заложбата за имплементација на реформите од страна на владата и државните институции. Сметаат дека дигитализацијата е клучна за подобрување на услугите за граѓаните, но и работните услови за службениците. Затоа сме исклучително почестени и охрабрени од присуството на премиерот денеска овде со нас. За нас јасна, недвосмислена потврда за значењето на реформата на јавната администрација, но и за заложбата за модерен јавен сектор. И навистина се радуваме доколку овој светол пример, како и други позитивни текови од земјите членки на РЕСПА ќе значат квалитативен исчекор во смисла на иновативна, ефикасна и професионална јавна администрација. Реформите во администрацијата се клучни за македонските евроинтеграции. Проектот за дигитализација добива и стручна и финансиска поддршка од Унијата.